Како новогодишен подарок, Тојота ја изненади европската јавност и го лансираше електричниот кросовер Urban Cruiser. Вести за појавувањето на ваков модел всушност имаше и порано, веднаш по претставувањето на Сузуки e-Vitara, но тогаш некако остана надвор од видокругот на јавноста. Сега веќе сѐ станува јасно, бидејќи Urban Cruiser не е ништо друго освен ребрендирана верзија за извоз на компактниот кросовер на Сузуки, кој ќе се произведува во Индија. Овој модел, кој далеку отстапува од дизајнот на новите електрични возила на јапонската марка, ќе биде достапен со два пакета батерии од 49 или 61 киловат часа и погон на предните или сите тркала. Во првиот случај, електромоторот располага со 144 коњски сили, кај посилната верзија тој има 174, додека кај изведбата со погон на сите тркала е за 10 коњски сили помоќен. Податоци за автономијата нема. Од Тојота истакнуваат дека каросеријата нема попречни носечи во подницата, што остава повеќе простор за батериите, заради што тие мораат да бидат и со литиум железо-фосфатна технологија. Должината од 4,3 и меѓуоскиното растојание од 2,7 метри, заедно со задната клупа која се поместува, овозможуваат пространа внатрешност и поголема флексибилност. За теренски возења, карактеристиките се засилени со електронски систем за спуштање по надолница, режим за возење по снег и контрола на пролизгувањето на погонските тркала. Недостатокот на детални спецификации е забележлив, заради што ќе мора да се стрпиме уште малку до салонот на автомобилите во Брисел, кој се одржува во јануари, каде ќе биде официјалната премиера.